Сакам Европски Велоград, а не за шлепери автопат. Под ова мото, битолските велосипедисти бараат да се ограничи движењето на тешките товарни возила низ центарот на градот. Синоќа на площадот Магнолија, велосипедистите со бели ленти обележаа простор колку што зафаќа еден шлепер, посочувајќи ги мртвите агли кои возачите на камионите не ги гледаат, па представуваат опасни зони за велосипедистите и пешаците. Модерните европски градови одамна го ограничија или комплетно го забранија пристапот за вакви моторни возила во градските јадра, а низ Битола се пропуштаат тешки камиони, и тоа во услови на големо аерозагадување и отежнат собреќе, што представува закана за безбедноста, особено за велосипедистите и пешаците, велат од оваа граѓанска иницијатива. Сакаме Европски Велоград, а не за шлепери автопат. Таквата идеја дојде од причината што обиколницата над Битола веќе година и пол е затворена, а во тоа време транзитираат тешки товарни возила низ градот, го загрозуваат сообраќајот, го отежнуваат истиот. Тука нели загадувањето на воздухот придонесуваат за тоа, па решивме вака на еден символичен начин да упатиме порак. Обиколницата над Битола, по која треба да се движат тешки товарни возила, е затворена година и половина поради свлечишта. Бидејќи нема друг пат, тешките товарни возила се движат низ Битола, при што често минуваат и низ центарот на градот.